Здраво живо на сите. Благодарам за присуство. Јас сум Никола Рисевски, магистер по маркетинг менеджмент, стипендист на Меѓународен Славенски универзитет од Свети Николе. Овде сум во присуство на деканот на Економскиот факултет на Славенски универзитет и на председателот на Националната асоциација за инкаминг туризам во Македонија и туристички работник. За почеток на настанот, присуствуваме на промоција на скратена верзија од мојата магистерска теза, која што беше одбранета во 2017 година под менторство на доктор Ленче Петреска, ректорот на универзитетот, која што, за жал, денес не може да биде присутна, како и доктор Јордан Ѓорчев. Ја користам оваа прилика да ги поздравам, да им заблагодарам за приликата која што ми укажа и можноста да соработка која што трае веќе 5 години. За почеток, ќе дадам збор на деканот на економскиот факултет, како домаќин овде во универзитетот, да каже некој збор за ова издание. Благодарам, да ве поздравам сите за присуството и да посакаме успеси и понатаму на колегата. Јас ќе кажам неколку зборови за оваа книга, која што посебно представува едно место каде што се собрани сите потенцијални туристички атракции во Овчеполската котлина и во неа се прави обид за регионализирање на Овчеполството и стратешко поставување на пазарот како туристичка дестинација. Природните ресурси и културното наследство во Овчеполската котлина во одешевуваат со својата древност, автентичност и достапност. Денес во 21-виот век непроценливото културно богатство и употреба на природните извори на енергија заслужуваат поголемо внимание и разумна употреба преку приложување на издржливи модели на развој, како на економијата и начин на управување со природните ресурси и културното наследство. Неистраженоста и малата грижа за природните ресурси и културното наследство во изминатите децении не успеваат да ги попречат љубопитните посетители кои сакаат да се запознаат со Овче поле. Можностите на новото време, напредните технологии и развојот на научните дисциплини, особено на маркетингот, дозволуваат и овозможуваат развој на туризмот во неколку општини во нашата држава, кои вклучуваат дел или се граничат со природната Овчеполска котлина. Постоечките места каде што се наоѓаат туристичките атракции и потенцијалните локации, кои што се посетувани со векови, можат да бидат употребени како туристички ресурс заедно со условите за органското земјоделие. Во оваа книга се прави научен обид за употреба на туристичкиот потенцијал на Овчеполската котлина преку најновите достигнувања од научните дисциплини во полза на развој на еден издржлив туризам како посебна туристичка дестинација. Тоа ќе предизвика развој на туризмот во регионот, раст на економијата и подигање на животниот стандард и квалитет на животот на луѓето во регионот. Туристичкиот потенцијал со кој располага овој регион е доволен за да се каже дека Овче поле може да се потврди како посебна туристичка дестинација со своја организација и менеджмент. Долгогодишното занамерување на туристичкиот потенцијал во овој регион дава за право да се верува дека е возможно и немање на свест за значењето на постоечките ресурси, сегашната состојба на културното наследство, нивото на квалитет при управување со природните ресурси и недостаток на архивски податоци, кои што, како документи и литература за овој регион, се причини за објавување токму на оваа книга. Јас ќе го поздравам издавањето на овој квалитетен прирачник и иден, би рекла, водич во туристичкиот развој на овој регион. Ви благодарам. Колега? Искрено, чест и задоволство ми е да бидам дел од оваа промоција. Доста, последниот период, доста странска литература поврзана за туризмот читам, но прв пат, навистина, се сретна со една квалитетна книга, една магистерска теза, која што сигурно и во иднина ќе ми биде исто и на мене и на моите колеги од туризмот, ќе ни биде од полза. Искрено, ја подолг период ја следам работата на Никола, со него се познаваме околу 20 години.
ја следам работа и тоа што го работи за неговиот роден крај. Искрено да беше во Словенија, сигурно тоа ќе беше препознаено, да речеме, повеќе, но сега да почекаме во Македонија да созреат условите и исто и тука да биде препознаено. Јас мислам дека секој успех во животот започнува со силна верба. За жал, ние никако да почнеме да веруваме во можностите што ни ги нуди туризмот како индустрија. Македонија реално нема друга шанса освен туризмот и земјоделието. Кога кажувам земјоделието, тука мислам на органското производство и во најголем дел тие тесно се туризмот и земјоделието, и за постигање на повисока вредност на земјоделските производи, туризмот и земјоделието се многу тесно поврзани. Сметам дека реално индустрија која што туризмот како индустрија е веќе препознаена во регионот, ќе го земам за пример Словенија, кај што 15% од една индустријски развиена држава како Словенија во GDP-тот, во бруто внатрешниот продукт, е доаѓа од туризам, а уште поблиску ни е, како и поблизок пример ни е на запад, е на Албанија, кај што индиректно туризмот учествува со 27% во бруто внатрешниот продукт. Една третина од нивната економија се создава директно и индиректно благодарение на туризмот. Каде сме ние? Искрено, за жал, никаде. Ние како држава само декларативно го препознаваме туризмот, немаме системска поставеност, немаме стратегија, немаме маркетинг. Се е оставено на приватниот сектор сам да се бори и да тегне напред. Како и што Никола има образложено во овој прекрасен прирачник, се што сака туристот на 21-иот век, ние го имаме и го нудиме. Би сакал да кажам дека достапноста на модерната технологија, ерата на дигитализација, сето тоа работи во наш прилог. Би сакал да потенцирам дека барем во следните 10 години, три се основните состојки кои што ќе бидат дел и потреба на туристот на 21-иот век. Првото нешто е искуството. Значи, искуството кое што е поврзано директно со локалните луѓе, со топлината на локалните луѓе, кое што во Чеполијето и Македонија го има. Запознавање на приказни на луѓето во делот. Потоа, втората состојка заради начинот на кој што живееме, кој што е многу важна, е активностите. Тука има одлични можности за Овчеполијето и во Македонија за развој на пешачки патеки, за велосипедизам и така натаму. И третиот момент кој што е многу важен е да се биде вклучен. За луѓето денес е да се биде вклучен. Да резбарите заедно со резбар. Многу е смешно кога ние потенцираме, но исто така клиентите бараат да учествуваат во земјоделски работи. Да научат како се обработува земјата, како се во таа насока. Значи, да. Вклученоста е навистина битен момент и тие три сегменти се ни даваат за право да веруваме дека Македонија за модерниот турист нуди абсолютни услови за во тој дел. Јас во делот, пошто се запознав сега поблиску со преку прирачникот за овој регион, и сакам да кажам дека необходно е некои чекори да се направат, групирање на постојните ресурси според нивните карактеристики, состојба, положба и старост. Така. Потоа определување на пешечки, велосипедски патеки и туристички рути со различна содржина. Собирање, архивирање и дигитализирање на книги, научни трудови, карти, мапи и други потребни податоци. Многу битен момент. Мотивирање на постоечките капацитети и домакинства за вклучување во туризмот во регионот. Колку куќи и станови има празни, не? Значи, пре да се убедат луѓето да веруваат дека тоа може да заработуваат, така, и да создадете луѓе предприемачи, значи потоа во следни чекори кога тие луѓе ќе заработуваат, вие креирате луѓе кои што се предприемачи, размислуваат на друг начин. Заработува со земјоделци, со сточарите, со земјоделците, сите.
тој момент да се убедат луѓето да веруваат, треба да почне од највисоко ниво и да се да почне да се движи надолу. Затоа и кога кажувам системска поставеност, одлично е да се создаде и приоритети, да се создаде еден културно информативен центар, туристички да. Културно информативен центар. За почеток па да биде еден за менеджмент на дестинација. Но по вертикала ние мораме да формираме национална туристичка организација која што директно ќе соработува со тој културно информативен центар и една генерална стратегија и политика во која насока сите ќе се движиме заедно. Да. Но формирањето на туристички информативен центар со адекватни кадри е приоритет за развој на било која дестинација. Потоа, значи, би сакал препораките тука во делот за зачување на животната средина, кој што се надевам и ние ќе дадеме наш допринос со овие акции за пошумување, да се исчистат акции за собирање и за странските туристи, па и за домашните чистење на дивите ѓубришта и расчистување, мислам, е приоритет. И да не го одзимам времето, пошто навистина има многу да се каже, искрено, навистина ти благодарам многу за овој прекрасен прирачник и сигурно ќе соработуваме во иднина и сакам да ти честитам за одличната работа до сега, искрено. Благодарам, колега. Многу ми беше после толку години, откако заедно сме учеле на различни смерови, учевме на Економически универзитет Варна, лодко на туризам, две генерации пред мене, јас на стопанско управление или менеджмент. Што после толку години имаме прилика нешто за собствената земја заедно да направим. Таа соработка започнува од една акција што ќе биде обзнанета до вечер, ќе се случи во оваа сабота, уопштена Свети Николе. За да продолжиме со настанот, сега ќе имаме едно изненадување на сите присутни. Обраќање ќе ги замолам другарите од Славенски, ако може светлото од како ќе опуштиме, ако штракнува светлото, во случај да не се гледа, ако се гледа, ќе го оставиме. Првиот тоа ќе поздрав за Никола, тоа го пушти. Фајл. Пред 10 години, 11 години, го објавив првиот текст на интернет со малку така мистичен момент за древното овче поле во новото време и мистичността на нашиот крај. Пошто се случија многу, се појави уште многу текстови, направивме многу фотографии, видеа и така натаму. Се случија научни истражувања на првите неинвазивни археоакустични научни истражувања на ето на геоглифот во овче поле. Домагој Николич, професор на Рочестер Универзитетот во Дубровник, Хрватска, ме изненада и мене со едно мало видео порака ово утро. Чанци жели од вас поздравите и уедно честитати нашим суграѓанинам Николи Ристевском на 13. и врло посебној книзи. Većina вас нас је упознала кроз наш примарни позив, а то је истраживање древне хисторије, што је наша љубав, али да би се та љубав могла остварити, радимо и на другим фронтовима. Оно што нас додатно веже, то је сигурно рад на истраживању туризма, путовања и угостителства, што су делатности који итекако имају своју духовну компоненту, како у стварању доживљаја, тако и у стварању стварних животворних економских вриједности које дају основу за економски развитак. Зато вас позивам да добро начувате уши и чујете што нам Никола поручује након свог подробног вишегодишњег истраживања које је окруњено његовом магистарском радњом, чији сажетак представља ова књига. Нека вас прати среќа и нека вас чува Бог и да сви заједно ускоро уживамо у откричу благодати која се крије под геоглифом у Канди. Ми смо о томе изрекли свој суд, ви га врло добро знате,
i na njemu istrajavamo. Svako dobro i do skoro uviđenja. Pozdravlja vas vaš, srdečno vaš, Domagoj Nikolić. И за да не зборам ја многу ќе видете. Град Свети Николе. Градот Свети Николе представува централна и главна населба Новче Полијето, културен и економски центар на општината и населба со голема историја и културно наследство. Географската поставеност на Свети Николе го прави лесно достапно за сите посетители и туристи. Постојат многу легенди за ова градче, а во него се наоѓаат цркви и камени крстови кои биле изградени на позиции преку кои формираат крст. На територијата на денешниот град се пронајдени остатоци од средновековни и антички населби и праисториски артефакти од далечниот неолит. До 1945 година населбата го носело името Свети Никола. Во 21. век Свети Николе располага со огромен потенцијал за економски, еколошки, научен и туристички развој. Археолошки локалитет Била Зора се наоѓа на возвишението градиште во атарот на селото Кнежје на 3,5 км југозападно од Свети Николе. Потврден антички град кој постоел од 7 до 2 век пред нашата ера. Во подножјето на локалитетот може да се забележи антички резервуар за вода. Ридот е поделен на три тераси, од кои е откриен бедем од камени блокови, широки и до 1 метар. На врвот од возвишението се наоѓаат остатоци од античка улица, населба и владетелска палата од пред нашата ера. Архитектурата на овој локалитет го прави најрепрезентативно античко наоѓалиште на овие простори. Геоглиф. Геоглифот во општина Свети Николе се наоѓа на едно мало возвишение кај Шарков Рид. Местото стана познато во целиот свет по научните истражувања во 2014 година, за кои беа објавени научни трудови и се остварија промоции во многу книги, научни трудови, прилози и емисии. Геоглифот може да се посети по земјен пат преку селото Црнилиште и пеш од градот преку Вака, Канда и Дудин дол. Гјуриште е возвишение кое е дел од Градиштанската планина и се наоѓа во северозападниот дел од општина Свети Николе. На Гјуришкиот масив се потврдени многу археолошки локалитети, најстарите од кои се датирани дури во далечниот неолит.
Јуриште е нарекувано воздушна бања на Овчеполијето. Возвишението активно се користи за излети, прошетки и кампувања. Јуришкиот масив изобилува со лековити билки и растенија. На местото од сегашната манастирска црква постоела друга, која во 16-тиот век била срушена. Сегашната манастирска црква во помали димензии и без купола е возобновена пред околу еден век. Иконите на иконостасот се од 19-тиот век, а фрескописот е нов. Јуришкиот манастир со црквата и старите конаци во изминатата деценија привлекува се повеќе посетители и туристи. По реновирањето на црквата и конаците, бројот на соби кои се достапни за престој е зголемен. Домакин на манастирот е Дедо Дане. Е, намали го сега, ама остави го да иди, ако може светлото да го запалеме, фала. Ова веќе е нарација на Ненат Јованов од Свети Николе, на видео снимено од Дуле Јанев од Свети Николе, со помошни кадри од Александар Јанев од Свети Николе. Во ова прилика ќе заблагодарам и на Фотоќис, на Ацеот Ќис, на Дуле за безрезервната поддршка, на Адриано и Маја од Славенски университет. Повеќи луѓе сме, Игор Андонов ми помага за Овче поле МК и многу други луѓе. За да не е дека Савалево зборев на телевизија за намерата утринска за Овче поле и за да ја најавам оваа промоција, ќе употребам оваа прилика слободна за да кажам како се надевам дека ќе имам прилика да го видиме Свети Николе не после 10, 20, 50, 100 години, затоа имало по некоја од овие книги, има проект Овче поле 2033-та, туку конкретно на пролет, ако од овие препороки кои што се економски оправдани, научно оправдани, практично оправдани, оправдани преку истражување, мило ми е што колегите употребуваат потполно македонски зборови, ако можете да забележите, не, дури Владко за туризам, не употреби ни хайкинг, ни ништо друго на англиски, се беше потполно на македонски, освен немавме време за превод да искуцаме, да напишеме на обраќањето од Домагој Николич и дека у тој дух дека ако се продолжи, како сега ова, ова е само почеток, оваа книга е вовед во нешто друго. Дуле Јанев изработи нову фотографија од Овче поле во последните години. Тоа сега ќе биде објавено на разгледници. Веќе имаме готови беџови, сувенири, други различни видови на сувенири. Се продаваат на интернет, се надевам дека ќе има и локација во општината каде што ќе може да се продаваат. До Свети Никола ќе биде објавени водичот за авантуристи за Овче поле. Ова што гледавте е екранизирана верзија на тој водич за авантуристи и намерно е така насловен за авантуристи и за авантуристи и за туристи. За жал, за почеќе времето ќе покаже кој се стилаш оваа работа, иако во обштината нема некој голем работич. Ние имаме еден мотел, неколку приватни сместувања, манастири, извиднички дом во селото Орел. Се надевам дека изведничкиот дом, манастирот во Ѓуриште, манастирот во Ранченци, но и неколку куќи дека ќе имаме доволно капацитет да го изорганизираме тоа, изменаджираме, за на пролет кога ќе дојдат автобусите, еве сега ќе дојдат 50 и кусур луѓе ќе дојдат во Овче поле овој викенд, за да можеме да понудиме не само еднодневни, туку и дводневни и тродневни тури, па веќе на место да ги носам, да ги праќам туристите во Кратово кај Стефче, во Кечичко и Марјан, во Еделвајс, кај едно куќа Шанчеја во Кратово, или во Еделвајс костелот во Штип, или кај га зараде во Црнилиште, пак сите тие ќе бидат полни, и куќите ќе бидат полни, но
да го разработиме и Дюрички манастир, и Ранченци манастирот, но и Звидничкиот дом во Рап. Не требаат за овие работи, не требаат кој знае какви финансиски средства. Човечки ресурси Обштина Свети Николе има. И ќе употребам оваа прилика да најавам дека во недела, живи и здрави, во Обштинската сала на Обштина Свети Николе, продолжуваат од овде се почнуваме и пак ќе завршиме овде кога на крајот на оваа календарска година сме живи и здрави. Матичното место Алма Матер во Свети Николе, Меѓународен Словенски Универзитет започнуваме, продолжуваме во Обштинска сала во зградата на Обштина Свети Николе, во недела на промоција на Зборник за Свети Николе. Ви благодарам, благодарам на сите присутни, благодарам на сите кои што ова ќе го гледаат подоцна на интернет, на сите луѓе кои што ја подражуваат мојата работа, особено на стручните луѓе кои што се одзиваат на моите повици. И поздрав до доктор Јордан Ѓорчев, да сте живи и здрави, убав ден. Благодарам. Секој ден на сите по една книга. Еве колегата Никола Ристевски е полн со идеи. Јас верувам дека за почеток барем еден дел сигурно ќе се реализираат, а културното наследство и древните споменици кои што се извор тука сигурно ќе бидат инспирација преку новите форми на технологија да можат да бидат пристапни на целиот свет. Благодарам, професор. Но и медицинската промоција е многу битна. Така, така. Интердисциплинарно и мултидисциплинарно продолжуваме напред.